Starbucks is good coffee, but, I mean, just like McDonald's. Starbucks има добро кафе, исто како и McDonald's кога станува збор за хамбургери. Стандард. Граѓанинот од Сиетл, Питер Постовит, го посетува Еспресо Виваче, кафуле кое развило прецизен и специфичен метод за подготвување еспресо. Сопственикот Дейвид Шомер вели дека клучот е во аромата од црно кафе. It's just this beautiful coffee has been trapped for so long. Мирисот на кафето треба да произлезе од технологијата и техниката со што ќе се ужива целосно во него. Подготвувањето кафе во Seattle Coffee Works е уметност. Дури и вселенската игла, која е заштитен знак на Сиетл, го нашла својот оригинален пат до филџанот со кафе. Сопственикот Себастијан Смит вели дека менувањето на кариерата од работа за Amazon.com до сопственик на кафуле му овозможило да избегне дилемата со која се соочуваат многу канцелариски работници. For most people, we have a lot of people here who work and who need the coffee. Има многу луѓе кои работат и на кои им треба кафе да работат. За мене не ми треба кафе да работам. Кафето е и работа и пасија. Јас сум многу среќен. Татјана Бекер е сопственик на Trabant Coffee and Chai и таа ја напуштила првичната професија и станала сопственик на кафуле. Има многу нови предности со новите технологии и техники. Предизвик е да останете со кафето. Тоа е динамичен продукт. Изворедните технологии и видот на кафето не се единствените нешта кои го продаваат. Таа напорно работи, топло е. Не ми е грижа се додека кафето е добро. Би нарачала кафе и од маж во костум за капење. Не ми прави разлика се додека кафето е добро. Девојките велат дека се чувствуваат удобно правејќи кафе во костуми за капење. I love being in my bathing suit, so it kinda works out. Ми се допаѓа мојот костум за капење, ми оставаат повеќе бакшиш. Sometimes if I see something that's Културата на правење и пиење кафе во Сиетл продолжува и по три децении. Seattle residents are willing to seek out quality. Жителите на Сиетл сакаат квалитет и подготвени се да платат за тоа.